Ниската сообраќајна култура на возачите во земјава го зема својот данок. Црниот баланс на сообраќајки се зголемува. Ова го покажува статистиката на Министерството за внатрешни работи, според која во текот на месец јули оваа година незгодите бележат зголемување за цели 12%, споредбено со истиот месец минатата година. Случени се вкупно 461 незгода со потешки последици, додека во првата половина од 2017 на државните патишта се случиле повеќе од 3500 несреќи, информираат од Министерството. Ако направиме една компаратива за истиот период од оваа година, кога се случиле, извадив, 3545 сообраќајни незгоди на патиштата и споредбено со бројот од истиот период од минатата 2016 година, имаме 4014 сообраќајни незгоди. Значи, бележиме тренд на намалување кој е така на некој завиден процент, али далеку од тоа да кажеме дека можеме да бидеме задоволни и да кажам дека безбедносната состојба во сообраќајот на патиштата е задоволителна. Од Министерството додаваат дека возењето под дејство на алкохол е една од главните причини за овие несреќи. Како причина број еден за која доведува до случување на сообраќајни незгоди е неприлагодената брзина на управување со возило спрема условите на патиштата или утврдениот режим на сообраќај. Значи, брзината е фактор убиец на патиштата. На второ непопуларно место е алкохолот и низа други прекршувања во делот на прописите. Но ја би додал дека и незнаењето, покрај непочитувањето, е причина која доведува до сообраќајни незгоди. Трајче Георгиев од Министерството за внатрешни работи информира дека Министерството превзема активности за контролирање и санкционирање на последиците што ги предизвикуваат моторциклистите во учеството во така наречените улични трки, како што вели, низ скопските улици. Дел од истите, не сите мотоциклисти, се непочитувачи на правилата и прописите во сообраќајот, а дел од истите точно организираат некои нивни, условно викам, диви трки на некои локации, особено во градот Скопје. Ние кога ќе ги препознаеме, кога ќе не известат граѓаните, ние се појавуваме таму. Некогаш, искрено, ќе задоцниме, тие се брзи, некогаш ќе се сретнеме со нив, ќе поразговараме согласно нашите надлежности и ќе санкционираме. Според статистичките согледувања и анализи, најголемиот број несреќи се случуваат во текот на летниот период, кога и сообраќајот е поинтензивен, но просечно околу 20 незгоди се случиле во едно деноноќие во текот на првата половина од 2017 година. Поради овој црн баланс од Министерството за внатрешни работи информираат дека ќе продолжат со низата кампањи и превентивни активности, не само за да се подигне јавната свест, туку и да се зголеми безбедноста на патиштата.